Општинската библиотека „Браќа Миладиновци“ од Радовиш одбележа јубилеј 60 години од основањето и постоењето. 60-годишниот континуиран развој и напредок на библиотеката беше прикажан со краток видеозапис, а пред присутните за основањето, развојот и активностите на библиотеката зборуваше директорот Станој Петров, кој меѓу другото напомна дека библиотеката со своите почетоци во 1957 година, кога со работа почнала со 500 книги, денес прерасна во современ мултифункционален сервис на граѓаните со комплетна техничка опременост и богат разновиден книжевен фонд со преку 60.000 книги. По повод јубилејот, од името на градоначалникот Герасим Конзулов, претседателот на Советот на општина Радовиш, на библиотеката и се додели плакета за развој и унапредување на библиотечната дејност. Инаку, јубилејното чествување на библиотеката беше збогатено и со музички сценски рецитал под наслов „Миладиновци за потомците, потомците за Миладиновци“, во изведба на ученици од Општинското основно училиште „Крсте Петков Мисирков“ од Радовиш, како и Нижото музичко училиште од Основното училиште „Никола Карев“ од Радовиш.